Македонија е економски лидер во регионот, а Хрватска има една од најнеефикасните влади во светот. Ова се коментарите на хрватските медиуми по објавувањето на ранг листата за глобалната конкурентност на Светскиот економски форум. Согласно табеларните прикази и податоци, Македонија се издвојува како лидер пред Хрватска, Србија, Црна Гора, Словенија и Италија. Според конкурентноста, Хрватска е на 77-то место, а Македонија на 63-то место. Оваа година Хрватска паднала за 2 места, а Македонија има напредок за дури 10 места. Хрватска е на дното на листата за привлекување странски инвестиции. Според регулативите за развој на нов бизнис администрација добивање дозволи, Хрватска е на 141-то место од 144 држави, а Македонија е на високото 27-мо место со просечна оценка 4. Овие и останатите макроекономски податоци се резултат на напорната работа. Се бориме за секое ново отворено работно место, истакна вчера премиерот Груевски во вестите на Канал 5. Во јули оваа година индустријското производство порасна за 5,9%. За 4,7% е растот на индустријското производство во првите 6 месеци, значи половина од годината. Порасна исто така и бројот на работници во индустријата за 6,9%. Бруто домашниот производ, може би најважниот податок, во вториот квартал е највисок во Европа, 4,3%. Нема друга држава што има тако висок раст на економијата во вториот квартал на оваа година. Невработеноста континуирано опаѓа, само во овие 6 месеци, јануари и јуни, невработеноста опадна од 28,8 на 28,2 и што е најважно, цело време има надолен тренд. Јас се надевам дека тој ќе продолжи и ќе биде и уште посилен, бидејќи на поведок се доста инвеститори од различна големина и од различни сектори. Ние не ги поценуваме ниту оние што носат по 50 работени, по 100 работени што работуваат, по 200, по 300, а пак најмногу сме концентрирани на оние што работуваат по 1000, 2000, 3000 и така натаму. Како и да е, ништо не е за поценување, се бориме за секое ново работно место. Во однос на транспарентноста, македонската влада е на високото 29-то место од 144 држави, а просечната оценка е 4,6. Според трошењето на парите, хрватската влада е 129-та од 144 рангирани земји и има оценка 2,2. Најдобри домакини се владите на Катар и на Обединетите Арапски Емирати, а најрасипничка влада има Венецуела. Македонија е на 40-то место со оценка 3,9, од можна максимална 7. Најнезависно судство имаат Нов Зеланд, Финска и Данска, а ситуацијата е најлоша во Венецуела. Македонија е на 79-то место, а Хрватска е 100-та. Најмногу доверба во политичарите во регионот има во Црна Гора, а потоа следи Македонија на 52-то место.